Слободни активности и утринска гимнастика, така им започнува денот на најмладите во детската градинка Виножито во Струмица. Во летниот период најчесто активностите се со акцент на забава, најразлични игри и вештини кои заедно со децата ги спроведуваат воспитно згрижувачката и стручна служба, вели директорката на оваа градинка Совче Димитриева. Во детската градинка во текот на денот се реализират различни воспитно-образовни активности во интерес на раното учење и развој на децата. Денот ни започнува со прием на деца, слободни активности и утринска гимнастика, потоа следува појадокот, а по него реализација на дневното планирање. Потоа следува ужина и слободни активности во кои што децата се наблюдуваат за што покажуваат интерес. По ужината следува подготовка за ручек, а по ручекот подготовка за пасивен одмор, кој што офаќа тоалет, мијење раце, мијење заби, облекување пижами и така спремни, следува пасивниот одмор. По него втора ужина и слободни и насочени активности се до замањето на децата од детската градинка. Дневното планирање се всушност реализација на програмата на детската градинка и во нив се содржани стандарди кои што се реализираат при остварување на конкретната активност. Планираните активности вообичаено од септември до јуни се насочени кон стекнување на знаење и совладување на вештини со акцент на образовниот дел. Додека пак од јули започнува летниот период на престој во градинката, кој вообичаено е резервиран за слободни активности и игри. Заедно со воспитно згрижувачката и стручна служба одлучивме во летниот период да креираме насочени активности со акцент на игра, забава и вештини. Игри преку експерименти, раскажување приказни, водени игри, театарски представи. Се само дел од забавните игри кои секојдневно ги играат малите деца од градинката Виножито, вели Виолета Донева, која е воспитувачка во оваа установа. Во градинката Виножито е навистина прекрасно да се работи, бидејќи ова градинка ги исполнува сите услови и стандарди за згрижување на деца. Значи ние, јас како воспитувачка и моите колешки воспитувачки, имаме годишно планирање. Значи ние преку цела година работиме дневна програма, неделна, месечна и годишна. Ова го завршуваме некаде до 10 до 15 јуни. Ама овде работиме и летни програми, летни игри. Овие игри ги спроведуваме се со цел за децата да не останат без никаква активност. Затоа ова година применуваме доста игри. Игри преко експерименти, игри преко испитувања, со уведување на приказни раскажувања, водени игри, децата ужива во водени базени. Значи, ги набрав доста игрите со кои спроведуваме цела летна програма. Оваа година ќе спроведеме и театарски игри. Игрите и улогите ќе ја бидат взаемно и од страна на воспитувачките, и од страна на децата. Потоа експериментите ги правиме со најразлични опитни ситуации. Значи, преку цело лето ќе бидеме доста исполнети и креативни заедно со децата. Воспитно-образовната работа во градинката Виножито е исполнета со најразлични активности во текот на целото лето, а со тоа ќе им помогнат на семејствата кои што имаат одредени потешкоти во згрижувањето на своите деца.